Во код во недела ги објавуваме прикажаните податоци од Агенцијата за разузнавање на мрежата Отворени финансии. По најавата на код за трансфери на пари со банки, платени сметки, но и исплати кон тајни агенти и логистичари, објавени на алатката Отворени финансии, Агенцијата за разузнавање ги избриша податоците и ги означи како класифицирани. СЕ трошало на додатни приходи, државата на адвокати, код направи листа на највисоките трансакции за адвокатски услуги за институциите. Има и чудни. Затвор исплатил 50.000 евра на адвокат за горива и масла. Гледайте код во недела во 19.15.